Во процесот на демократизација, неопходно е да учествуваат сите, особено лица од малцинските и маргинализираните групи, а тоа ги вклучува и младите. Минатата година, по повод обележувањето на 50-годишнината на младинскиот сектор во Советот на Европа и во рамките на кампањата „Демократија тука, демократија сега“, се одржа Младинска недела на акција „Демократија сега“, на која учествуваа и претставници на Еквалис. Како резултат на работата на дури 450 млади активисти низ цела Европа, кои присуствуваа на овој настан, се изработи така наречениот повик за акција „Демократија сега“. Ова е документ кој е повик за акција за унапредување на младинскиот живот во овие четири клучни области: пристап до права, значително младинско учество, дигитализација и мир. Во продолжение, ќе разгледаме како унапредувањето на овие четири тематски области ќе го подобри животот на младите во нашата држава. Покрај другото, пристап до права ги приоритизира креирањето на независни младински совети на локално ниво, отстранување на дискриминација кон младите, базирана врз возраст, зрелост и искуство, справување со говорот на омраза, родова еднаквост и потребата за реформирање на образованието, за да се прилагоди кон потребите на денешните млади. Во рамките на втората област, важно е да се знае дека протокот на информации треба да оди преку канали кои се пристапни за младите и потребна е средина која ќе ги поттекне и поддржи младите да се вклучат во политичките кампањи. На пример, преку воведување на младински квоти за изборните листи. Ваквата политика би можела да го унапреди младинското учество во Република Северна Македонија, со оглед на тоа што од сите 120 пратенички места, само едно и припаѓа на пратеничка младо лице до 29-годишна возраст. Со оглед на тоа што дигитализацијата е највлијателна врз младите, повик за акција „Демократија сега“ посочува дека државите мораат да обезбедат слободен пристап до интернетот и технологиите, како и поддршка за развитокот на дигиталните вештини. Образованието треба да развие програми и ресурси во оваа област. Изминатиот период ја одбележа војната во Украина и нејзините последици врз младите, мирот и демократијата. Повикот за акција „Демократија сега“ потенцира дека младите треба да имаат можност да развијат компетенции за ненасилна трансформација на конфликтите. При тоа, исклучително важно е воведувањето на мировното образование во образовниот систем. Пред неколку години, Еквалис соработуваше со повеќе институции со цел да се воведе мировното образование во образовниот процес на Република Северна Македонија, но ова сѐ уште се нема случено. Учеството на македонските млади мора да е сеопфатно и на секое ниво, од локално до национално, па дури и на меѓународно ниво. Ова е единствениот начин да се подобри младинското живеење и на сегашните генерации, но и на идните. За крај, сакаме да ве оставиме да размислите како вие можете да се вклучите во демократските процеси во вашата заедница.